Здраво на сите, ова е ново видео, нова епизода и ќе зборувам на кратко за еден многу интересен, според мене, многу возбудлив писател, еден од најважните во 20 век, американскиот писател Джером Дейвид Селинџер, или J.D. Селинџер на скратено. Тој се прославил и го привлекол вниманието преку неговиот роман Catcher in the Rye или Ловец во ршта на македонски, кој што го издал во 1951 година и во Америка направил вистински бум, значи вистинска сензација бил неговиот роман и се продал во милионски тираж. Роден е 1919 година во Њу Јорк, во Манхетен. Татко му бил евреин, трговец со месо, мајка му била со италијанско-германско потекло. И меѓутоа додека бил во средно училиште, постојано од повеќе училишта или го бркале или си заминувало тамо, значи немал интерес да учи и татко му наверојатно за да го исправи на вистински пат, да го воведе во бизнисот негов, да си обезбеди наследник, го испратил во Европа на мислам на околу година и пол. Прво живеел во Виена, а подоцна во еден друг полски град, каде што требало да навлезе во тајните на бизнисот. Меѓутоа тоа не го интересирало и 1938 година, само неколку месеци пред да Австрија да биде анектирана од страна на Германија, се враќа назад во Америка. Почнува да се интересира, сака да биде писател, почнува да пишува кратки раскази, се запишува на Универзитетот Колумбија, каде што сака да учи креативно пишување и таму има еден многу влијателен професор кој што ќе му стане негов ментор, поддржувач и кој што ќе го објави неговиот прв расказ. Значи се обидува, почнува да пишува, на почетокот не е нешто премногу успешен, дава некои раскази да бидат, ги поднесува да бидат објавени во The New Yorker, меѓутоа повеќе пати е одбиван, затоа што во тоа време да бидеш објавен во The New Yorker било нешто најпрестижно и било врвот. Затоа што ти се отвараат широки врати и низ цела Америка ќе бидеш познат, ќе те читаат. Меѓутоа, тоа е интересен период, тука влегува во врска со Уна О'Нил, ќерката на Јуџин О'Нил, која подоцна, кога тој ќе замине во војната, ќе започне врска со многу постариот Чарли Чаплин и тој ќе биде некаква си скандал, сензација во Америка и така натака. Меѓутоа, после некое време Америка почнува да влегува во војна, во Втората светска војна, после Перл Харбор, и заедно со уште многу други млади луѓе е испратен во Европа, на фронтот. Во Европа учествува во денот Д, во инвазијата на Нормандија, таму доживува големи трауми, војната нормално, како и многу други луѓе. Интересно прочитав дека успеал таму некако да искомуницира и да се сретне во Париз со Ернест Хемингвеј, кој што бил негов херој и инспирација. И подосна останале во преписка и имале кореспонденција и Хемингвеј имал пофални зборови за него. После војната се враќа во Њу Јорк Селинџер, после сите тие трауми продолжува да пишува кратки раскази. Еден расказ негов ќе биде објавен во The New Yorker и The New Yorker ќе му понуди договор, ќе да склучи договор со него, во кој што се што он ќе напише, а што нив ќе им се допадне, ќе го издадат. Во меѓувреме, дури и кога е во војната, тој поттикнат од неговиот ментор, неговиот професор на факултет, развива еден лик кој што прво го вметнал во еден краток расказ по име Холден Колфилд. И професорот го охрабрува да го претвори во роман, иако тој Селинџер се сомнева дека би можел да напише воопшто роман. Меѓутоа во 1951 година излегува Catcher in the Rye, Ловец во ршта, и представува наистинска експлозија, вистински бум во американската литература. Особено кореспондира со тоа време на бит генерацијата, на битниците, на таа отуѓеност од општеството и станува збор за еден култен лик, еден култен книжевен херој, јунак или анти-јунак, а тоа е Холден Колфилд. Холден Колфилд е 16 годишно момче кое што е гневно на целиот свет, е полн со иронија, полн со сарказам, значи се му смета целата култура околу него, неговиот јазик е во тоа време предизвикал скандал затоа што е на многу места и вулгарен и можеби за тоа време скандалозен. Значи
избркане до училиште и ги опишува, раскажува Селинџер за тие 2-3 дена пред да се врати дома за Божиќ, кога е избркан од училиште. И неколку средби што ги има. Не правам спойлери затоа што романот не е таков за да ви го расипам ако кажам неколку сегменти од него. Оно што е интересно е што премногу луѓе кога излегува романот, премногу луѓе се препознаваат, се идентификуваат со главниот лик во тој роман. И од таму е неговата популарност, таа отуѓеност, таа бунтовност против системот кој што ги проголтува младите луѓе и ги вкалапува, ги прави ги спрема да бидат верни слуги на тој систем. Иако Холден Колфилд изгледа како тотален антијунак, како е сосема недопадлив и не е лайкабл. Ќе сгрешиме ако ги земеме предвид само неговата разгневеност и неговиот презир спрема околината и се околу него. На Селинџер мислам дека неговата историја е што на неколку моменти, во неколку мигови во романот, на многу суптилен, на многу брилијантен и мајсторски начин ни открива душата на Холден Колфилд или на неговата вистинска потрага всушност внатре и колкото е во потрага по она детското, неизвалканото, нерасипаното. И тоа најубаво се гледа во неговиот однос со неговата сестра, помала сестра Фиби. И мислам дека тука Селинџер е сјаен во таа суптилна, во тој суптилен опис на оно што вистински му значи на Холден Колфилд под површината која што сите можеме да ја видиме. И влијанието кое што веројатно Селинџер не очекувал дека ќе има такво влијание, меѓутоа тоа одекнало многу силно и многу луѓе се препознале во тој роман. И многу интересно беше тоа доловено и ви го препорачувам. Го најдов додека се припремав малку за видео и размислував и гуглав малце и видов дека на неговиот блог Игор Ангелков од Или имаше еден многу убав текст и за Селинџер, меѓутоа за еден филм што излегол пред 2-3 години, а се вика The Rebel in the Rye или Rebel in the Rye, бунтовник во ршта. И баше, јас мислев дека филмот е за книгата, меѓутоа филмот е и за книгата, меѓутоа е и за самиот Селинџер, за неговиот живот. Ви го препорачувам да го гледате филмот, многу интересен, ако сакате, значи ова видео може да биде како мало интро, филмот ќе ви даде многу поубава слика. И ќе го ставам во описот на видеото, ќе го ставам линкот до тоа видео. А исто, Ловец во ршта ја читав пред повеќе години, некој македонски превод, меѓутоа не ми остави впечаток кога ја читав за прв пат. Кога ги читав другите негови дела, многу повеќе ми се допаднаа. Меѓутоа сега пред недела дена најдов на YouTube едно многу убаво едно видео каде што еден тип американец ја чита Catcher in the Rye на англиски, трае некои си 7 сати, меѓутоа толку добро ја чита што ја изслушав и тотално ми се смени мислењето и уживав додека ја слушав како аудио книга. Ако зборувате, ако разбирате англиски, ако ви се одвојуваат 7 сати од животот да ја слушате Catcher in the Rye со многу добро читање на англиски, ќе ставам исто така во описот ќе ставам линк до таа книга. Селинџер создава еден свет, еден книжевен свет кој што во кој што центарот е едно семејство, едно фиктивно измислено семејство, а тоа е семејството Глас. Еден маж и жена кои што имаат 7 ултра талентирани, тотално надарени деца. Од кои најстариот е Симор, а најмалиот е Бубо, мислам. И интересно е што оно што треба да го знаеме е што Селинџер има објавено во неговиот живот неколку дела. Catcher in the Rye, 100 пати кажав Catcher in the Rye на англиски, Ловец во ршта, има објавена една збирка раскази со наслов 9 раскази, има објавена уште една книга во која што има краток расказ и новела Френи и Зуи, тоа се две деца од семејството Глас, и има објавено уште две новели, од кои едната се вика Кренете ја високо кровната греда мајстори, и другата новела во истата книга објавена е Симор или еден увод. После Ловец во ршта, тој од некои расказите што биле објавени во Нью Йоркер и што ги пишувал во тој период, се издадени како 9 раскази. И
Табернакул, сите овие три книги што ги спомнав, три комбинации од новели, двете комбинации од новели и оваа збирка раскази со наслов 9 раскази ги има објавено во ист формат и во слично време. Овие 9 раскази се 1977, вау, поминало многу време. Табернакул ги објавил, Френи Изуи не ми е тука книгата, ја имам позајмено. Расказите негови мора да ги прочитате. Неговата непосредност, неговото мајсторство и искреност во диалозите. За мене, ако нешто ме воодушевува кај Селинџер се неговите диалози. Она што се случило со Селинџер е преголемиот публицитет и неговиот интерес во меѓувреме кој што го развил за духовноста, особено за источните филозофии и религии. Особено бил заинтересиран за зен будизмот и почнал да го практикува медитација и се повеќе се интересирал за духовноста. Во филмот е тоа многу интересно опишано и некои дури има ликови кои што се поистоветувале со Холден Колфилд, кои што почнува, не знам дали било тоа вистина, меѓутоа почнуваат да го следат на улица и да му кажуваат: ама јас сум Холден Колфилд, вие ме опишавте мене во книгата, и тоа почнува малку да станува језиво. И тој под влијание исто на медитацијата, на источната духовност, бега од Њу Јорк, зема во близина куќа во шума и таму се сели со неговата жена. Таму се сели и веќе се одвојува, престанува да дава толку интервјуа, едноставно почнува да живее некој вид на осаменички живот. Во 61 година ќе ги издаде, како што кажа, Френи Изуи, како една книга, во кој што ги има краткиот расказ Френи и новелата Зуи. И тука е сосема различно искуството од Ловец во ршта, затоа што тука се зборува диалог помеѓу Зуи и неговата сестра Френи за незината духовна потрага, за незините духовни искуства, потрага по вистината. И јас уживав додека ги читав и Френи и Зуи, и оваа книга која што ја имам тука со мене е Кренете ја високо кровната греда мајстори и Симор еден увод. Ова се исто така две новели. Во првата со долгиот наслов, ајде уште еднаш, Кренете ја високо кровната греда мајстори, посветена е на неговиот брат, на најстариот брат во семејството Симор и неговата свадба, неговата венчавка. И Симор еден увод исто така е посветена на него. Јас повеќе уживав додека ги читав Френи и Зуи од овие две новели, моје искуство. Така што споделет, ако сте го читале Селинџер, ако сте ги читале сите негови дела, ако сакате да направите споредба меѓу Ловец во ршта и Френи и Зуи, 9 раскази и другите две новели, искоментирајте, кажете какво е вашето искуство, што ви се допадна повеќе, дали романот, дали расказите, дали овие новели. Баш ме интересира вашето мислење. Оно што е интересно за Селинџер, што после овие новели кои што ги издал, особено Симор еден увод во 63 година, веќе ништо до крајот на животот не објавил. Живеел осаменички повлечен живот на неговиот имот, умира во 2010 година, меѓутоа одбивал да дава интервјуа, едноставно се повлекол. И тоа мислам дека додава уште повеќе на љубопитноста за неговото дело, за неговиот живот. Значи, Селинџер може да го читаме на македонски, сите негови дела, не сум сигурен за преводот на Ловец во ршта, колку е добар и дали имаме добар превод, може би имаме добар превод, ако знаете, кажете слободно. Другите негови три најважни дела исто така ги имаме во издание на Табернакул, тоа се овие изданија и топло ви ги препорачувам.